Prisutna Америка на Македонски. Преку една деценија вашиот прозорец кон сад. А сега, директно од студиото во Вашингтон. Добро вечер. Го гледате ТВ журналот News Flash на Гласот на Америка на македонски јазик. Јас сум Лилица Китановска. Во март 2011-та во сојузната држава Мериленд ќе се одржи прв бизнес самит САД Западен Балкан, чија цел е соработка и помош за земјите од регионот за побрза интеграција во Европската унија. А како течат подготовките, ќе чуеме на самиот почеток на емисијата. Неделава во Анаполис, Мериленд се одржа работен ручек како подготовка на настанот што ќе биде организиран на 23. и 24. март. На подготовката учествуваа представници на 40 компании и организации како и амбасадорите на земјите од Западниот Балкан. Амбасадорот на Македонија во САД, Зоран Јолевски, потенцираше дека во моментов се водат разговори со неколку американски компании од различни сектори која посетила Македонија. Економската соработка меѓу Република Македонија и сите медицински држави застанува за политичките односи, затоа и амбасадата вложува огромни напори да се зголеми економската размена, трговската размена и да се привлечат странски инвестиции од сите американски држави. Амбасадорот Јолевски очекува првата инвестиција од САД да се реализира наредната година. И во Конгресот во организација на Хелсинската комисија на САД се расправаше за Западниот Балкан. Најголем мотив за напредокот на регионот е членство во Европската унија и во НАТО, беше речено при тоа. Колегата Јане Бојаджиевски го следеше настанот, еве го неговиот прилог. Иако има напредок, и натаму регионот се соочува со бројни предизвици. Западниот Балкан треба да се фокусира на подобрување на владењето на правото и градењето ефикасно судство и обвинителство. Ова е главен предизвик за целиот регион, изјави американскиот заменик помошник државен секретар за европски и евроазијски прашања Томас Кантримен. Осврнувајќи се на секоја земја поединечно, Кантримен ја истакна заложбата на Македонија за влез во НАТО и Европската унија, но и безрезервната подршка што ја добива од САД во правец на целосно интегрирање. Македонија ги исполни, речиси, сите технички стандарди поставени од ЕУ, рече тој и подсети дека Европската комисија препорача почеток на преговори за членство. Сепак, решението за името и натаму е пречка за напредокот на Македонија. The ongoing name dispute with Greece needs to be resolved as soon as possible. Проблемот со името со Грција треба да се реши колку е можно побрзо. Охрабрени сме од билатералните средби на највисоко ниво. Двајцата премиери се сретнаа повеќе пати. Веруваме дека градат доверба и прават напредок по прашањето. Обата лидера треба да преземат смели чекори и одлучни во нивен интерес и да го решат ова прашање. Кантримен даде бројка дека САД обезбедуваат по 250 милиони долари годишно за поддршка на регионот. Но одговорноста за справувањето со предизвиците и напредокот паѓа на секоја земја одделно. Борбата против корупцијата и организираниот криминал и натаму е главен предизвик за Западниот Балкан во 2011. Рече Кантримен. Томас Кантримен од Американскиот Стейн Департмент на распитот во Конгресот ја потенцираше поддршката на Американската влада за Македонија во низините напори за интегрирање во Европската унија и НАТО и потенцираше дека и натаму останува витален дел во стабилизирањето на регионот. Јане Бојаджиевски, Глас на Америка на Македонски, Вашингтон. Американскиот председател Барак Обама направи прогрес на амбициозната агенда во 2010-та, но како што ќе видиме од следниот извештај од Белата куќа, поголем и посилен контингент на републиканци во Конгресот ќе представува многу посилна опозиција во 2011-та. Председателот имаше неколку легислативни победи во 2010-та. Со негов подпис стана закон за силената регулатива на американските финансиски институции, на обезбедувањето на границата со Мексико и еден од неговите најголеми приоритети во годината се опфатна реформа на начинот на кој американците платјат за здравствена грижа. Но со стагнирањето на економијата на државата стагнираше и рейтингот на председателот. Во ноември гласачите им ја дадоа контролата во представничкиот дом на републиканците. Како резултат на тоа, многу аналитичари се согласни дека председателот ќе има тешкоти во туркање на својата агенда во 2011-та. Стратегот на Демократската партија Марк Пен вели. Сега сите се прашуваат, ќе гледаме ли застој во наредните две години или ќе имаме две години на двопартиско работење.
Демократите и републиканците различно гледаат на ноембриските избори. Председателот ги гледа како повик двете партии да работат заедно. Американскиот народ не гласаше за застој. Тој бара соработка и бара прогрес. Но конзервативниот коментатор Еми Холмс се вели дека изборите се отфрлање на програмите на Обама. Ова беше најголема победа од 1938-та и гласачите кажаа дека не сакаат левичарска либерална агенда на голема влада. Председателот Обама е пред тешка битка во 2011-та за зачувување на неговото најголемо постигнување во 2010-та, усвојувањето на реформата за здравствена заштита. Републиканците сакаат да ја поништат, но со сегашното мнозинство тие би можеле да ги спречат и иницијативите на председателот за климатски промени и имиграционата реформа. Во моментов председателот треба да направи две работи, да се придвижи кон центарот и да се фокусира на економијата. Холмс се согласува. Треба да се придвижи кон центарот, слично како што направи Бил Клинтон ако сака да заврши некои помали работи. Еден од необјавените приоритети е председателот да има успешен почеток на кампањата за повторен избор. Марк Пен вели дека Обама може да успее во 2012-та, како што Клинтон успеа во 1996-та, откако две години пред тоа републиканците ги добија изборите. Политичките аналитичари се согласни дека две години во политиката се долг временски период. Се сеќавате на Калид Шејк Мохамед, осомничениот осмислувач на нападите од 11. септември 2001? Уште не е изведен пред суд. Зошто? Затоа што нема закон, политика, историја, договор, ништо што ќе им помогне на американските правници да го судат пред надлежен суд. Не знаат кој е надлежен. Гледајте за контроверзата утре. Утре во Ньюсфлеш. Фатени осумничени терористи, се уште голема загадка за американскиот правен систем. Аргументи и дилеми во утрешен Ньюсфлеш. Ова беше Ньюсфлеш на гласот на Америка на македонски јазик, а јас сум Лилица Китановска. Многу повеќе содржини ќе најдете на нашата веб страница glasnaamerika.com. Пријатна вечер!